Дали на предстојните парламентарни избори може да се случи поголем број на граѓани во изолација или самоизолација, да не може да го остварат своето право на глас? Според правилата што ги усвои ДИК, секој болен, и вклучително и лицата кои мора да бидат во своите домови поради коронавирусот, ќе мора да се пријават најдоцна 7 дена пред денот на гласањето, односно 8 јули. Ова го отвора прашањето што ќе биде со лицата кои ќе бидат ставени во изолација или самоизолација по тој датум. Податоците од последната недела покажуваат дека во просек дневно во изолација или самоизолација се испраќаат по околу 400 луѓе. Доколку овој тренд продолжи, математиката покажува дека околу 3000 луѓе нема да може да гласаат. Колку вкупно луѓе поврзани со коронавирусот ќе треба да гласаат, во ДИК се уште нема проценка, но се очекува бројот да биде повеќе илјади. За нивното гласање ќе се формираат посебни избирачки одбори, во кои ќе членуваат и здравствени работници. Според проценките ќе се ангажираат околу 500 лекари, кои ќе одат во домовите на гласачите под уште построги протоколи. Ќе формираме посебни избирачки одбори кои ќе бидат составени од тројца здравствени работници, исто така и ќе бидат и од други членови кои ќе од политичките партии кои имаат право да именуваат член во избирачкиот одбор. Ја испративме писмо до Министерството за здравство да ни достават податоци за здравствените работници систематизирани по општини според адресата на местото на живеење. Според извори од Државната изборна комисија, некаков рок за пријавувањето мора да има поради технички причини, печатење на гласачките ливча и изработка на списоците. Но неофицијално веќе се размислува за продолжување на рокот за пријавување на гласачите, за да не се дискриминираат тие што ќе влезат во ризичната категорија последната недела пред изборите. За разлика од нашата пракса, во соседна Србија нема рокови за овие лица. Во недела на изборниот ден за нова влада, членови на избирачките одбори ке од дом во дом кај изолираните лица, без предходно пријавување.